би сакал да ги соопштам конечните резултати од преброените гласови на изборите за претседател во првиот круг во градот Охрид. Значи, кандидатот за претседател на Република Македонија од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, Ѓорѓи Иванов, има освоено 17.301 глас. Кандидатот на СДСМ Пендаровски има освоено 11.418 гласови, кандидатот на ДПА Халими има 348 гласови и кандидатот на ГРОМ Поповски има 650 гласови. Со тоа сакам да кажам дека ВМРО-ДПМНЕ во континуитет освојува уште една голема победа во првиот круг на овие претседателски избори, со што најавуваме уште поголема победа во вториот круг, како на претседателските избори, така и на парламентарните избори. Ние сме голема партија, ВМРО-ДПМНЕ во Охрид е многу организирана партија. Во исто време би сакал да изразам голема благодарност на оваа група на луѓе кои што многу работеа и покажаа дека како партија и како локална партија на ВМРО-ДПМНЕ во Охрид знаеме да сработиме, знаеме да го почитуваме сработеното и кажуваме дека уште еднаш ќе направиме многу голема победа за тоа што патот по кој што сме тргнати како партија, локална самоуправа, заедно со градоначалникот, е единствено исправен пат. Затоа сите ги повикувам и во вториот круг масовно да не поддржат, а ние и како партија и како локална самоуправа која што ја контролира ВМРО-ДПМНЕ, на граѓаните ќе им вратиме така како што тие ни даваат на нас. Уште еднаш, со среќа да е и благодарам за поддршката на сите.